И во други држави, и во Кина има смртни казни. Оди кради тамо да видиш што ќе ти се случи. Оди во Саудиска Арабија. Ајде да не навлегуваме на тоа, не се правиме многу ние хумани. Овие државата ни уништија, животите ни уништија, стотици илјади луѓе изумреа по болниците, ради овие зверои што ги искрадија парите, наместо да имаме болници, ни претворија во мртовечници, па сега ќе изигруваме хумани. Ајде, молим те. Дај веќе еднаш да се освестиме, дај држава да направиме. Кој те тера да крадеш, да уништуваш пред тебе се? Кој те тера? Ајде кажи ми. Јас ли ти сум крив што си сиромав и глуп? Кој те тера? А овие не се сиромаси, овие се политичари. Зборувам за политичарите. Амнести, па не знам што, па не знам што, бе, нема бе човече за политичар, за функционер, не треба да постои амнестија, бе, какви аболиции, какви глупости, бе. Претседателот на државата, кај смее да помилува некоја тешка будала што направи огромни штети? Се помилува некои што направиле некои мали криминали. Ајде, да му опростиш. Така да, Трајче, цела приказна е, дајде да не изигруваме многу хумани, дајде да си ја тераме работата, да си ја спасиме Македонија од овие криминалци, политичари, инаку тешко нас.